Еве го рецептот за највкусната тава селско месо со печурки. Овој рецепт е уникатен спој на традиционална кујна, домашна трпеза и автентичен вкус. Пред да ви го откријам рецептот, на тема заштеди простор во кујна, ве запознавам со овој сет од Делимано, кој има компактен дизајн, не зафаќа простор, нелеплива површина и она што мене ме освои, уникатна рачка која се приспособува на секој сат. А сега да преминеме на готвење. Ставете го свинското месо да се пржи, додадете везени пиперки, шампињони, испржете сѐ убаво заедно, зачинете и оставете да се искрчка. Прженото месо тргнете го на страна, а во истата тава пропржете кромит, домат, ставете зачини, по кратко пржење вратете го месото. Додадете вино и оставете сѐ убаво да се искрчка. Целата содржина ја префрливме во поголемата тава и ставивме на печење околу 1 час. Предлог за додаток: компири на крупчиња ставете да се варат. Испасирајте, на масло пропржете, додадете сол, мешан сув зачин, лажичка црвен пипер. Сосем на крај, додадете парчиња кашкавал и допечете уште десетина минути. Уживајте!